Идејата за федерализација на Македонија е само уште еден од многуте чекори на социјалдемократскиот сојуз на штита на државните интереси, пишува Курир. Порталот во својата анализа посочува неколку од чекорите на СДСМ кои во времето на нивното владење им нанеле директна штета на државните интереси. Преку колумна, Бранко Геровски отворено заговара дека треба да се зборува за федерализација на државата, идеја што претходно ја отвори опозицијскиот лидер Зоран Заев. Тој во интервју за Косовската национална телевизија побара рекомпонирање на рамковниот договор и официализирање на албанскиот јазик како втор службен на ниво на целата територија и негова употреба и задолжително изучување во училиштата. Во меѓувреме, Љубомир Фрчковски пак повика да има премиер албанец. Поставовите на Геровски за федерализација, денеска пак македонските граѓани се прикажани како овци на насловната страница на неговиот весник. Споредбите со минатото укажуваат дека во делувањето на СДСМ 20 години наназад може да се забележи спротивност со интересите на државата. Порталот наведува дека уште од самото формирање на државата, СДСМ беше партијата која до крај немаше прецизен став за независноста и ја договори и прифати референцата БРМ која се уште се провлекува. Освен тоа, СДСМ прифати и промена на уставот со што ја прифати и промената на државното знаме. Како што пишува порталот, пред воениот конфликт во 2001, СДСМ заедно со Верушевски го ослабна безбедносниот систем, откривајќи во јавноста комуникации и разговори, додека во 2004 ја спроведе погубната децентрализација и територијална поделба, која доведе до масовно селење на населението, ослабнување на општините и етнички поделби. Според Курир, СДСМ и Заев не случајно се и најпосакуваната страна од грчките политичари за партнер во преговорите, партија која грчката јавност ја опишува како флексибилна. Пред само неколку недели беше актуелен и ставот на СДСМ, диаспората и македонците кои живеат во странство, да останат без своји представници во македонскиот парламент.